Изјавите на собственикот на телекабел во едно интервју дека успееле да направат бренд од телевизијата 24 вести и давањето по заемници на медиумот во последните 6 години се главните причини агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги да поведе постапка за утврдување постоење на незаконска медиумска концентрација, односно спрега меѓу операторот телекабел и телевизијата 24 вести. Причина да поведеме постапка за недозволена медиумска концентрација е се фактите што тој ги кажал тука. Две причини според мене. Многу сум среќен што направивме бренд. Значи ова може да го каже човек кој што се чувствува како ко-собственик или нели. Исто така кажува дека давале позајмници, документите во законот предвидено е дека ако овие финансиски средства се повеќе од 30% на годишно ниво како приходи на телевизијата, ова се третира како поврзаност. И за првиот човек на агенцијата постојат состојби кои не се докрај расчистени околу релациите меѓу телекабел и 24 вести и дека агенцијата ќе постапува согласно законот, а поведената постапка ќе требало да ги расчисти сите дилеми. Тврдени се тука рокови во законот и мислам дека првичниот рок кој што ќе го имаме ние 45 дена да побезбедиме податоци. Но тоа не значи дека и во овој период, ако не утврдиме ништо, дека ќе престанеме. Иницијаторот на ваквата постапка, собственикот на канал 77 Горан Гаврилов, вели дека е решен правдата да се истера докрај и воземјава конечно да се направеле фер услови во медиумскиот бизнес. Изјавата на телекабел дека дава позаемници и очекува профит од таа телевизија да му се врати и дека тој изградил бренд е доволно нешто како јавно признание. Тоа е од јавно допрен глас. Ако тој веќе дава слободна изјава и не се крие повеќе дека е собственик како минатото, апсолутно мора агенцијата сега и финансова полиција тоа да го утврди. И од Сдруженијата на новинари на Македонија апелираат агенцијата докрај да го истражи овој случај, бидејќи фер услови на пазарот биле од корист за сите. Ние очекуваме дека агенцијата сериозно ќе ги испита сите податоци, информации, индици и ќе донесе одлука, одговорна одлука која што ќе биде заснована на факти. И покрај тоа што агенцијата за медиуми вчера попладне донесе одлука за започнување постапка за утврдување на постоење на незаконска медиумска концентрација, сепак на телевизијата 24 вести синоќа беше објавена вест дека од агенцијата за медиуми констатирале дека немало недозволена концентрација на медиумска моќ.